Почитувани Кавадарчани, Република Македонија со Зоран Заев и СДСМ го допре дното. Мандатот на Заев поминува, а 98% од проектите кои ги ветија во предизборната програма се нереализирани. Наместо живот за сите, СДСМ и Заев на граѓаните им донесоа беда, сиромаштија и понижување. Наместо работа и подобри услови за сите граѓани, СДСМ и Заев промовираат некаков си прав пат. Но всушност, почитувани Кавадарчани, нивниот прав пат, по кој веќе трета година се движат по него, не само што е крив, туку и удолница која градот, државата и граѓаните ги носат во пропаст. Имаме крах во секое поле, а тоа најдобро го почувствуваа земјоделците во тиквешијата, просветните работници, здравствените работници, младите луѓе, пензионерите. Наместо ветениот загарантиран откуп, повисока цена и пласман на грозјето, СДСМ и Заев донесоа вистинска катастрофа во земјоделието. Се што ветија, се излагаа. Наместо стабилна економија, високи плати за просветните работници, за здравствените работници, повисоки пензии за пензионерите, сигурна работа за младите, СДСМ и Заев донесоа лаги и манипулација, пустош и сиромаштија. Македонија никогаш не била посиромашна држава, а младите, како никогаш досега, се помасовно ја напуштаа државата. Заев и СДСМ не само што ја оставија државата во подредена ситуација пред соседите, туку ја обезличија државата и го распродадоа националниот интерес и националното достоинство на граѓаните на Република Македонија. Крајот на Заев и СДСМ е се поочигледен. Крајот на оваа криминална влада и криминални ликови е се поблиску. Да не дозволиме да ни се повтори ваква расипничка и измамничка влада. Да не дозволиме да ни се повтори Зоран Заев и сите криминални ликови од овој криминален картел наречен СДСМ. Крајот на оваа власт ќе биде на 12 април. Од 12 април ќе започне обнова на Македонија. Затоа ги повикуваме сите членови, симпатизери, разочарани од оваа ненародна влада, масовно, сплотени да ни се придружат утре, четврток, на градскиот плоштад во Кавадарци од 17 часот на средба со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Почитувани Кавадарчани, заедно да ги дадеме нашите предлози и идеи кои ќе бидат составен дел во новата програма на ВМРО-ДПМНЕ за предвремените парламентарни избори кои што ќе се одржат на 12 април и да ја започнеме сите заедно обновата на Република Македонија, бидејќи Кавадарчани заслужуваат многу подобро.